Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисименада. Во нив ќе гледате. И понатаму расте бројката на ново заразени, 18 во Тетовско, на ниво на држава 364. Здравствените работници од инфективното оделение во Гостивар најверојатно ќе ги добијат домашните платежни картички за кои реагираа дека не им се дадени. Искусниот ликовен уметник Павле Кузмановски со изложба во Чифте Амам во Скопје. Ковид статистиката денес покажува 364 нови случаи на COVID-19. По зголемениот број деновиве, Комисијата за заразни болести со предлог нови мерки за заштита од ширење на заразата, задолжително носење маска и на отворено, како и забрана за групирање. Во последните 24 часа регистрирани се 364 нови случаи на COVID-19, информираше министерот за здравство Венко Филипче на денешната пресконференција. Земјава втор ден бележи висока дневна бројка на новозаболени, по вчерашните 317. Филипче истакна дека состојбата, иако е стабилна, може лесно да ескалира, па затоа мора да се превенира. Комисијата за заразни болести со предлог нови мерки за заштита од ширење на заразата, задолжително носење маска и на отворено, забрана за групирање во домовите и надвор. Не е исклучена можноста и за построги рестрикции. Најпрво забрана на семејни поголеми собири, прослави и забави во домашни услови, односно се забранува групирање на граѓаните во домовите на семејни прослави, слави, други собири во групи. Во едно живеалиште, стан или куќа, сопствениците дозволено да примат најмногу 4 луѓе, односно на семеен настан да бидат сите кои се со живеалиште на таа адреса плюс најмногу 4 други. Анализите покажува дека сериозен процент од новозаразени се токму од ваков тип на настани, затоа ова сакаме да го превенираме. Со оваа нова мерка дополнително ќе се избегне забавите од кафулињата и баровите да се префрлат во домашни услови. Се забранува групирање на јавен простор после 22 часот на повеќе од 4 луѓе, од истите претходно споменати причини. Забрана за групирање по паркови, бензински пумпи, било каде на отворено на поголема група на граѓани. Понатаму се оведува задолжително носење на маски или заштитна опрема во форма на марама, шал или друг вид прикривка на носот и устата, секаде при престој на отворено, на затворено во било кои јавни објекти, на работно место, во јавен и приватен транспорт. Исклучок од ова правило се прави при спортување на отворен простор и на затворено, секако со почитување на соодветните протоколи. При транспорт од приватно моторно возило, ако сите лица во возилото се од едно семејство или живеат во едно домаќинство, потоа при седење во угостителските објекти, секако со почитување на соодветните простории, при престој во службени простории, канцеларии, ако лицето е само во просторијата. Исклучок од задолжително носење на маска имаат и децата до 6 години, односно во предшколска возраст. Министерот Филипче уште еднаш упати порака за посериозно и одговорно однесување на граѓаните. Сакам да порачам дека здравствениот систем е подготвен да се бори и ќе се бори со вирусот. Имаме план за реорганизација на болнички капацитети и кадар за да одговориме на предизвикот по системот на ротација, нешто што веќе подолго време функционира, но ни треба и сериозна поддршка од граѓаните. Потребно одговорно и совесно однесување за да превенираме пренатрупување на болниците, тоа не смееме да го дозволиме. Инаку од денешната вкупна бројка на нови случаи, 18 се од Тетовско, односно 12 од општина Тетово, 3 од општина Егуновце, 2 од општина Брвеница и 1 случај од општина Боговиње.
Лекарите и медицинските сестри од инфективното оделение во Гостивар најверојатно ќе ги добијат домашните платежни картички, за кои реагираа дека не им се дадени иако им следуваат. Министерството за здравство побарало од Фондот за здравствено осигурување и Генералниот секретаријат во владата да им се дадат картички на овие здравствени работници за месеците март и април. По реакциите на вработените на инфективното одделение во Гостивар дека останале без домашни платежни картички, Министерството за здравство се заложи да ги добијат. Од Министерството информираат дека побарале од Фондот за здравствено осигурување и Генералниот секретаријат во владата да им се дадат домашни платежни картички на здравствените работници од инфективното одделение во Гостиварската болница за месеците март и април. Тимот на инфективно пред неколку дена јавно изрази револт и разочарано што не им се дадени картички, кои владата ги вети за медицинарите вклучени во борбата против коронавирусот. Тие реагираат дека секојдневно се во првата борбена линија во лекувањето на пациентите со ковид. Работата е стресна, исцрпувачка и ризична, а останале без тоа што им било ветено како здравствени работници. Ние реагираме и преку директорот, и преку правникот, и преку економистот тука, никој ништо и дадовме, ние ни побараат тога списоци на колку вработени и дадовме приговори, дури сакаме и да тужиме. И дури ќе одиме дури на штрајк ако треба. Сите сме револтирани, не. Ние, значи, тоа го дала владата, не го дал некој, па да речеме сега, добро, тој владата, значи, таму пишуваше, го донесе на сестра, значи, инфективната клиника со инфективните оделенија на ниво на Македонија. Значи, ние не го побараме тоа, тие го дале. Зашто не, ние мислиме во четвртиот пакет на мерки дека ќе не уклучат и нас, бидејќи ја побараме. Ова гледам дека ништо не. На инфективното одделение во болницата во Гостивар од март до август биле згрижени вкупно 168 пациенти со ковид, со просек од 10 дена хоспитализација. Одделението брои 31 вработен. Одсекот за превенција при СВР Тетово денес организираше средба со директорите на основните училишта, како и представници на локалната самоуправа, за да дискутираат за идните активности во однос на гарантирањето безбедност во училиштата во регионот. На иницијатива на секторот за внатрешни работи Тетово во салата на општина Тетово се одржа средба, чиј организатор беше Одсекот за превенција. Присуствуваа директорите на основните училишта, представници од локалната самоуправа, невладини организации и здруженија од Тетово. Целта на средбата беше дискусија за безбедноста во училиштата во новата учебна година. Како резултат на ова соработка помеѓу општината, полицијата и училиштата и реализираните заеднички активности, дојдовме да минатата учебна година немаме воопшто нарушување на јавниот ред и мир во училиштава и околу училиштава. Така да и ова година ќе имаме повторно низа на активности што ќе ги реализираме заеднички. Не се вклучуваат во ова група и верските заедници и младинскиот совет. И се надеваме дека и ова година, која што ќе биде уште година со поголеми предизвици, имајќи го предвид и корона кризата, имајќи предвид дека работиме и со голем интензитет, почнувајќи од 7 до 8 навечер во основните училишта, да се нарушува, да се зачува редот и мирот околу училиштава, особено во делот на сообраќајот, кај што имаме фреквенција на возило при земање и излегување од училиштава. Од секторот за јавни дејности истакна дека најмногу внимание ќе се посвети на општата сигурност на училиштата и безбедната атмосфера во истите за непречено одвивање на образовниот процес. Вонредните анализи на водата за пиење во Гостивар покажале дека водата физичко, хемиски и микробиолошки е исправна, но не содржела хлор. За да биде потполно безбедна за пиење, водата мора редовно да се хлорира, нагласуваат стручните лица. Зголемениот број на граѓани со стомачни тегоби изминатите денови во Гостивар ги мобилизираше службите во Центарот за јавно здравје да направат вонредни испитувања на водата од градскиот водовод. Резултатите покажале дека физичко, хемиски и микробиолошки водата од земените примероци била во рамки на законските прописи, но не содржела хлор. За да биде потполно безбедна за пиење, водата мора редовно да се хлорира, нагласи доктор Берун Мустафа, раководител на подрачната единица на Центарот за јавно здравје во Гостивар. Водата во тоа време не беше хлорирана и претходните денови, неколку дена
пред тоа не беше хлорирана водата. Затоа од оваа гледна точка јас сакам да апелирам до комуналното предпријатие Комуналец континуирано, значи секојдневно и во секое време да ја хлорира водата за пиење. А посебно поради ситуацијата со пандемијата, во секое време во текот на денот резидуалниот хлор треба да биде на горната граница од дозволената максимална вредност. Односно резидуалниот хлор треба да биде 0,5 мг на литар. Значи хлорирањето мора да биде секојдневно со автоматски хлориран, со автоматски гасен хлор, така да со тоа би имале потполно безбедна вода за пиење. Примероците што вонредно ги анализирала службата биле земени во понеделникот на 5 октомври од 5 мерни места од градскиот водовод: Мале Арди, Дутлок, Питарница, Голем Пазар и Центар. Редовните анализи на водата за пиење јавното предпријатие Комуналец ги врши преку друга лабораторија избрана на тендер. Од предпријатието велат дека водата во градскиот водовод е безбедна за пиење и резултатите од физичко-хемиските и микробиолошките испитувања на земени мостри одговараат на законски пропишаните. Контрола била направена и од инспектори од Агенцијата за храна и ветеринарство, кои потврдиле исправност на водата. Според нашите сознанија, последниот случај со недостиг на хлор се јавил поради изведување работи и дефект и е надминат. Продолжуваат протестите против поскапувањето на цената на електричната енергија. Утре, како што велат организаторите, ќе се одржи масовен протест и марш во Тетово. Протестите ќе продолжат се додека не се исполнат нивните барања, меѓу кои намалување на цената на струјата и укинување на регулаторната комисија за енергетика. Ние нема да се повлечеме се додека не се реализираат нашите барања. Ако се продолжи со истото темпо да не си земат во предвид нашите барања, заедно со граѓаните ќе продолжиме да протестираме, да ги блокираме патиштата. Се додека не ни се прифаќат барањата. Исто време искористиме можност да ги повикаме сите граѓани да се приклучат на големиот протест марш во петок во 14 часот од плоштад Илирија до Монопол и обратно. Бизнисмени и сметководители се приведени во управата за финансиска полиција под сомнение дека од општинските каси на Тетово и Гостивар организирано излекувале пари и оштетиле државата за над 1 милион евра. Управата во координација со основното јавно обвинителство Скопје поднесе кривична пријава против 20 физички и 15 правни лица за сторени кривични дела даночно затајување, соизвршителство, злоупотреба на службената положба и овластување и помагање. Се сомневат дека во изминатиот период за неколку години наназад преку формирање на одредени фиктивни компании, изготвување на фиктивни фирма, успеале да извлечат огромни износи од правните субјекти кои што во минатите години и се добитници на одредени јавни набавки од државни институции и на тој начин успевале да избегнат да платат одредени надомесоци и даноци на државата. Или па вкупно од целиот овој минатиот период избегнале да платат над 1 милион евра на државата одредени даноци, односно данок за дадена вредност, персонален данок и данок на добивка. Некои лица кои што веќе се осомничени се ставени во кривичната пријава се добро познати и на јавноста и меѓутоа и на системот, односно на институциите на кои гонат по службена должност. Некои се познати бизнисмени во Западна Македонија, а одредени исто така се и лица кои што работеле во банки и добро познати сметководители. Министерството за внатрешни работи во рамките на засилените активности и мерки во борбата против недозволена трговија со дрога и оружје вчера заплени 8 парчиња оружје како и лабораторија за дрога, хероин и марихуана и при тоа приведе 7 лица. Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи во рамки на засилените активности и мерки за сузбивање на нелегалната трговија со дрога и оружје во текот на вчерашниот ден изврши низа претреси и при тоа приведени се 7 лица,
а пронајдени се и запленети 8 парчиња оружје, марихуана, хероин, како и лабораторија за обработка на марихуаната. Во текот на вчерашниот ден извршен е претрес во картонското село Којково и во село Злетово, при што е пронајдена лабораторија за производство на марихуана, 8 парчиња оружје, како и марихуана и други предмети кои што се битни за истрагата. Дополнително, на територија на Велес, во стан во Велес, е пронајдено 2 килограми марихуана. А на територијата на Струмица и Неготино приведени се тројца дилери, и тоа на хероин. Едното лице било приведено додека купувало 50 грама хероин од две лица, кои што кога ги забележале полициските службеници се дале во бегство. Но веднаш се преземени соодветни мерки и активности и лицата се пронајдени и лишени од слобода на територија на Неготино. 72 лица се казнети за неносење заштитна маска. Косовски државјанин бил приведен поради сомнение дека сторил кривично дело непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Во полицискиот билтен информации за пронајдена дрога, физички напади и случаи на каснување од куќе бездомник. 53 лица во Тетово и 19 во Гостивар биле казнети во текот на изминатото деноноќие за неносење заштитни маски. Во овој период на гостиварското подрачје на 12 лица изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а контроли им биле извршени на 299 лица во Тетовско и 111 во Гостиварско и не е констатирано непочитување на решенијата. Ноќеска околу 3 часот во полициската станица Тетово бил донесен и задржан 29 годишник од Република Косово, кој претходно бил лишен од слобода, а поради сомнение дека сторил кривично дело, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Против него ќе следува соодветен поднесок. Вчера вечер во Гостиварско Здуње полициски службеници лишиле од слобода 23 годишен гостиварец, затоа што при негов преглед биле пронајдени марихуана и таблети екстази. Тој бил задржан во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот, пошто против него ќе биде изготвен поднесок. 50 годишен тетовец ноќеска во СВР Тетово пријавил дека претходно во нивниот дом физички бил нападнат од неговиот 20 годишен син, откако претходно пријавителот вербално се расправал со својата сопруга. Синот бил лишен од слобода и задржан во полициска станица за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска 30 годишник од Гостиварско Чегране во СВР Тетово пријавил дека бил физички нападнат од неговиот стрико, а на што му претходела вербална расправија околу нивни нерасчистено должничко доверителски односи. Во нападот стрикото според пријавеното користел и дрвен предмет. Се расчистува и документира случајот. Од СВР Тетово информираат дека во текот на вчерашниот ден 2 лица биле каснати од куќиња бездомници. Малолетно девојче во Гостивар и 59 годишник во Тетово. Искусниот ликовен уметник Павле Кузмановски ќе одбележи повеќе од 50 години творење со пригодна изложба во Чифте Амам во Скопје. Отворањето на изложбата е закажана за 13 октомври во 18 часот и 30 минути. Кузмановски ќе изложи повеќе од 120 негови врвни дела. Чествување на 55 години ликовно творештво со пријателите и обожавателите. Сликарот Павле Кузмановски ќе одбележи посветеноста кон ликовната уметност која трае повеќе од 50 години со пригодна изложба во Националната галерија на Република Северна Македонија во објектот Чифте Амам. Отворањето на изложбата е закажано за 13 октомври со почеток во 18 часот и 30 минути. Ова ретроспективна изложба, би ја нарекол, е планирана уште минатата година као еден мој повод и желба да одбележам 80 години од животот. Се случи тоа да добијам простор во Чифте Амам, Националната галерија Чифте Амам во Скопје, но од одредени објективни причини таа изложба се одложи за оваа година негде кон крајот на март-април месец да биде, па со обзир на тоа што се случи со COVID-19, пак се одложи, односно дојде до една тотална неизвестност дали воопшто ќе се одржи. При крајот на месец август поново стапивме во контакт со надлежните во Националната галерија на Македонија
добив термин и тој термин сега, како што стои и во соопштението и во поканите, дека ќе биде од 13 до 23 октомври во Националната галерија Чисте Амам во Скопје. Кузмановски ќе се представи со повеќе од 120 дела, а изложбата ќе биде отворена според задолжителните протоколи за заштита. На изложбата ќе бидат изложени преку 120 дела од различни формати, но претежно од поголеми формати, со обзир на творештото што го имам во текот на овие изминати 55-6 години, да речам. И среќа е што, ето, тоа благодарение на надлежните во Националната галерија ми ја дадат цела галерија Чифте Амам, која има околу 6-7 простории и ќе ги задоволи моите апетити, односно желби за повеќе дела на излагање. Ја излагам 4 мои дисциплини кои ги работам во текот на мојот живот, тоа се сведоци, мртви природи, пейсажи и девојки, така наречени девојки, момички. И тоа сето ќе биде во еден склад и ритам направено така да едни на други не сметаат, како творештва и како тематики, а од друга страна да има една хармонија на сето тоа што ќе биде изложено. Отворањето на изложбата ќе биде проследено со пригодна хорска музичка програма, а ќе настапи градскиот женски младински хор Менада од Тетово под диригентска палка на маестро Ивица Зориќ. Збор ќе зема доктор Дита Старова Ќерими, директор на галеријата, Звонко Давидовиќ, представник на невладината организација Акација од Скопје и Љупчо Маленков, виш кустос во галеријата. Одигрувањето на кошаркарската сезона се уште останува под знак прашалник поради големиот број на заразени кошаркари во екипите од првата македонска лига. Дали ќе се игра кошарка во Македонија оваа сезона? Ова прашање си го поставуваат екипите, но одговор нема. Бројот на заразени кошаркари и членови на екипите од првата кошаркарска лига на Македонија од ден на ден се зголемува. Посебно комплицирана е состојбата во втората лига, каде треба да играат дури 22 екипи. Без тестирање не може да го започнат првенството, а средства за таква намена поголемиот дел од екипите немаат. А за втора лига да ви кажем дека тешко ќе се почне, затоа што 22 екипи се во втора лига, треба да се направат 22 ковид теста. Што ќе излезе од тие тестови не знаеме, 70 часа треба пред натпрев да се направат тие тестови. Веројатно и од тие 22 екипи, веројатно повеќе екипи ќе има заболени, така да и втората лига останува неизвестна, па не знам и годинава дали ќе се почне со играње во втора лига. Наредната недела, баш сега пред малку разговара со председателот на Сдружение на втора лига, тој најавува следната недела да имаме состанок на Сдружение на втора лига и да разгледаме некои точки, да утврдиме некои точки, да дадеме некои препораки до Федерацијата, дали ќе се усвои или нема да се усвои, имаме некои предлози, што тие тешко ги прифаќаа. Ние предложивме да тие ковид тестови како што ги платили во прва лига, машка и женска лига, така и кај нас да ги платат тестови. Тие не се во можности да направат, така да останува тоа на клубовите. Ние, како втора опција ни беше, котизацијата минатата година беше 1000 евра, ние предложивме да биде годинава 500 евра. Меѓутоа и тоа не е. До вчера имали управен одбор, не верувам дека го прифатили. Стартот на прволигашката кошарка останува неизвесен. Второлигашите се уште немаат поделба по групи, ниту пак распоред. Во игра се неколку опции, како играње на турнир на едно место или одложување на почетокот на сезоната за напролет. Повеќе на оваа тема ќе може да гледате во редовното издание на спортскиот преглед на КМ телевизија во понеделник.
Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!